Здраво на сите другари, значи, многу луѓе ме замолија да направам видео за Axie Infinity. Значи, еве го мојот маркетплейс како изгледа. Моментално имам 12 акси, од кои чекам да се родат три планта. Фактички, утре треба да се родат. Сабајле негде у 4 сата. Значи, ќе видиме, треба да се родат. Сега моментално не го отвара, сега ќе видиме наредниот дали ќе го отвори. Со новиот компјутер треба, ама, опс, сега ги родителите, значи, треба да се роди овакво нешто. Ово чудо е специјализирано за против акви, значи, риби, кои ќе те ударат, фактички ти дава многу повише енергија. Три треба да се родат такви и сега моментално купив две птици. Ово е страшен звер од птица. Значи, овие двете ќе бидат исто парени, за да се родат повише за про геймерите. А сега уживо може да проследите, ќе ги парам двата од најскапи рептили кои што ги имам. Значи, ова е купен 0,69 Ethereum и е 97%. Значи, Indian Star, Tiny Turtle, Scaly Spoon и Tiny Dino. Значи, ова е страшна работа. Значи, оваа карта прави 40% melee damage reflect. Ова е стан, една од најјаките карти која што може да му направиш стан, исто да му го пробиеш и штито. Scaly Spoon, reflect 50% range damage и Tiny Dino е една луда карта која што четврта рунда прави плюс 150% damage. Значи, најчесто тоа и останува чудо живо после четврта рунда. Таа карта се чува и ово едноставно прави масакар. Ова е ист како него, само е 96%. Значи, ако више отварате фарма и размножувате акси, ќе треба да ви се, имам откриено генетиката над 96%. Значи, дава исто и најдобри родови. Значи, ако земете за бридинг симулатор да го отворите и ги копирате, значи, бројките. И исто и на другото. Тоа ќе треба да ви покаже да не се браќа и сестри или да се од исти родители. Одете брид и ви дава многу симулации на какви треба да се родат. Значи, погледнете. Треба да се роде 100%. Значи, најчесто, гледај, тоа е страшна работа. Генетика, ако се роде, значи, тоа автоматски сум го избил трошоко и за двете овие што сум ги купил. Ова е 0,70 купено. Другото е 0,69. Значи, сега ќе ви покажем и на брзина, тука може да правите безброј симулации. Значи, гледате, најбитно ово tail, гледате 84% ќе биде Tiny Dino. Грб, back ќе биде Indian Star 75%, Horn 84%, Scaly Spoon, Mouth, Tiny Turtle, значи 87%. Ears и Eyes, значи гледате, нема други карти, ќе бидат 100%, ќе се паднат од овие двете. Значи од Gecko и од овие двете, значи погледнете, ово просек треба да се родат многу добри комбинации. Значи, како што гледате, парат 300 долари, ово 300 SLP за едното и 300 SLP за другото, е 600 SLP и секојаш тражи по едно AXS токен, AXS токен кој моментално вреде некој си, сега ќе видиме, околу 150 долари, ако не беше. Значи, AXS токен вреде некаде, моментално компјутерот го исто тестирам, 120. Значи, 120 долари. Моментално го тестирам самиот компјутер. А, еве, тука имам исто и на стекинг стаено, многу души ме прашаа за AXS токено. Стаено ми е на стекинг. Гледате, на 132% дава, беше 300 и нешто, па 180, паѓа константно. Јас веќе извадив од тука 10, за да купувам акси. Гледате, за тие што викат дека мене ми е за парите, гледате, мене не ми е за парите, јас кога има потреба да размножувам, вадам од коините кои што ги имам купено од претходно. А плюс успеав и едно да добијам гратис, значи за едно акси. Одма ми ископа едночко. Значи идеме, SLP-то е моментално 0.07, значи ако пресметаме 0., значи 600. Не знам дали ќе може да го видите калкулаторот. 600 по 0.07, 42 долари и плус SL и плус AXS токенот, значи негде околу 162 долари ќе ме кошта да ги размножам овие две. Моментално 162 долари. Колку повише ги размножувате, толку повише SLP, толку се поскапи. Јас планирам моментално три од овие да ги размножам. Значи, после планирам двете птици, еве ќе видите и птицата колку кошта да се размножи. Таа више е парена, морав да ги купам така, поради тоа што 0 од 7 breed count се многу скапи. Значи, гледате, за една птица е 750 SLP, секојаш е едно AXS, а на почетокот, замислете, беше четири AXS токени, за да се размножи едно Axie. Значи, другата птица одете и фактички, како што гледате, кошта 1150 SLP и едно вакво. Колку повише ги размножувате, толку повише кошта. Значи, ја ова веќе планирам да ги размножам тие. Тоа го гасиме. Е, чисто ќе ви пуштам како изгледа тоа. Значи, ова е конфирм на самиот Ронин и сега ќе се појави срце и значи дека се спарени веќе еднашка. И 5 дена ќе му треба за да се роди едно. Ја денеска планирам, ако имам SLP, нели, тие од Крипто Македонија. Клошерите со извинение, друго име не ми текнува сега моментално, пошто многу истражував генетика, вика дека сум го крадел SLP-то, значи тие луѓе треба да се врнат у забавиште за математика, затоа што толку Axie не може да се изродат, ја треба да сум милионер, замисли си, за да трошам, за да ги размножам сите тие што ги имам 77 комада. Значи, тоа е намножено еднашка, сега ќе ви покажам. Одеме уште еднашка ќе бидат намножени. Само треба иде побавно од тоа, додека Ронин ја прифане трансакцијата, додека пресмета дека се намножени. Гледате, тука покажува уште нула. Исто за тие што не знаете, ќе гледате да симнете Freaky Axie Extension, тоа ви дава да можете у самиот маркет и тука да гледате колку проценти се тие Axie. Само нешто моментално не, еве. Таа екстеншн, треба да внимавате од дека го симнувате, да не симнете нешто за да бидете хакирани, поради тие, кажи го, плугинс може да ве хакират. Ќе гледате, таа птица е 94%, таа е 95. Рептилите еден им е 96, еден 97, значи многу добар род ќе се роде, доколку размножувате над 96%. Е, гледате, тука више е размножен еднашка. Сега кога ќе идеме брид, гледате 450 и кога ќе го избереме и другиот, ќе биде одма 900 за да се размножи, а пак ќе кошта еден AXS токен. Еве, на Ронин, не знам Ронин дали ќе може да го видите за трансакцијата која се прифаќа. Само чекај, јас ќе го уклучам и ово display capture. Така да се надевам дека чисто ми треба за Ронин да го фанеме. Значи, еве и втор пат ќе го размножам, многу луѓе сака да видат на кој начин се размножуваат. Има македонци заинтересирани за фарми, до тие што имате по неколку и планирате да купите, да ви кажам дека внимавајте што правите, од дома се играе само на еден компјутер, не може на еден компјутер да се играат повише акаунти, може да бидете блокирани. Исто, ако више планирате да купувате повише Axie и да играете само Adventure, вие губите така. SLP тоа не ви е загарантирано, повише ви се исплаќа да направите scholarship, да дадете други македонци да ви го играат. А, еве, само да ви го представам, многу луѓе сака да го видат, ова е еден од најјаките исто рептили. Купен е овај доста, иначе тоа чудо кошта еден етериум, Ама кога настанаа проблемите дека многу луѓе сака да се откажат од играта поради тие двајца глупаците од YouTube кои што, нели, не и се јавија газдите на интервју. И јас тука успеав да го купам најакиот за 0,26 Ethereum. Тоа беше септември 14 на тие проблеми, кога многу луѓе сакаа да ги продаваат и уствари ги ставија у паника дека ќе ги продаваат. Ово иначе е ретко чудо да се најде со таа чистина и еден ден ќе вреди многу пари. Мада јас планирам да го размножам, па тоа што ќе се роди наредното, тоа да ми биде како колектибл. Мене ми се битни играчите да имат. Доказ за тоа е дека, еве, како што гледате, јас двата најскапи више ги размножив два пати, што значи, гледате, еве, два пати ги размножив, што значи тоа ви е сам доказ дека, гледате, не ги чувам. Иако колку пари сум се истресел за нив, не ги чувам за колекција, туку ги давам на македонците да ги играат. Еве, гледате сега, фактички третиот пат ќе ги размножам, а уствари не се рефреширало, мислам. Сега ќе видиме. Само малку. Колку пати ги размножив? Уште Ronin Wallet не ги е поминал тие трансакции за втората тура. Мислам дека е поминат. Да. Значи, одиме трети пат. Ќе кошта 1500. Значи, планот ми е, наредниот план ми е појаките играчи, првите тројца најјаки играчи за почеток да добијат уште по три акси и да играат за многу поголем ММР и да го зголемам енерџито. Transaction е confirm, не знам тоа дали ќе може да го видите. Сега ќе го исклучам display capture. Ќе ми извините за тоа што така се гледа позадина, ама не е ни толку битно, битно е да покажам. Значи, многу бавно оде со трансакцијата на оп, еве, три. Значи, тоа е доста. Три пати. Сега треба да префрлам, само да видам колку ќе кошта, дали ќе имам доволно SLP. Колку ќе кошта за тие птици да се намножат. Иначе оваа птица дефинитивно може да надминете и над 2300. Со неа може да надминете над 2300 ММР. Значи, ќе ми требе 1500 SLP го имам. Се што ќе требе фактички unstake барем на уште едно. Значи, едноставно одете само едно, unstake, само ќе видам дали ќе ми дозволи. Мислам дека нон-стоп може unstake да се оде. И доста брзо легнува на самиот Ронин. Ќе се потрудам ово да го ставам у линк, поради тоа што многу луѓе не знаеа да се снајдат. Тоа е stake.axieinfinity.com и само го поврзувате, гледате тука, Ronin Wallet и автоматски вие можете да депозирате тука и гледате дава 132 на година. Моментално беше 386, па 200, па 130, мислам дека многу луѓе ме прашаа колку најмалку ќе падне. Најмалку ќе падне 7%. Тоа е, мислам, тоа што ќе се движи. Сега ќе видиме само дали се е префрлил. Бум. Гледате колку брзо. Значи, правиме рефреш. И само да видиме дали е легнал на сам... Да. Еве, тука може да видите. И одам да размножам една птица, пошто ја више две купив. Значи, ќе имам три овакви птици и три рептили и три планта треба да ми се родат, нели? Ќе имам за тројца од најдобрите играчи да и го зголемам да имат 40 енергија, што представете си луѓе, тие луѓе можат да стигнат и до некој си, зависи колку SLP прават, може да достигнат и до нападнана цена, до 1000 долари на месец. Нападнана цена на SLP, кажувам, некои 1000 долари. На другите цени не сакам да ви кажувам да ќе паднете у несвест. Значи, тоа е, тие се размножени, гледате, сега моментално имам 15 акси. Гледате како изгледа еден инкубатор, значи, гледате, дава, значи, ќе се родат на октомври 18 шест нови. И ќе видиме со каква генетика ќе бидат. Тука одете морф, тоа ќе ви покажам на наредното видео. Друго, тоа е тоа. Значи, маркетплейс само треба да ви покажам. Кога тражите, на пример, еве ќе ви покажам колку вреде едно од овие чуда. Само чекај да ги изгасам овие работи тука. Да не ме одзимат од внимание. Еве како го пишувате. Значи, маркетплейс. Значи, бирате рептил, бирате 0 од 7, тука шест. Додуше, вие ќе треба да изберете седум, затоа што вие не сте фармери. Тука одете партс и гледате од кај мене, кога ќе видите, копирате Indian Star, лесно, Indian Star, избирате го, бришите ја, копирате Tiny Turtle, CTRL V, ударате Tiny Turtle. Значи, копирате Scaly Spoon. Scaly Spoon и копирате Tiny Dino. И автоматски ќе ви даде, гледате, постојат само, значи, 47 акси постојат со тие, значи, може да го купите за 340 долари. Четири пати е, гледате, множен, значи може да го купите за 340 долари. Ово чудо кое што е многу јако, ама гледате, ако ви е за парење и за колекција, гледајте сега што ќе се случи. Само 10 постојат. Само 10. Значи, гледате по колку одат одма цените. 500, 600 долари. Најскапото е со 90%, со добри, мислам, не знам типот зашо го ставил, не е тоа баш најдоброто. Ама оде до 1,1. Значи, 3800 долари. Значи, представете си, кај мене, ако ми се роди едно од 100%, јас тоа можам да го продадам и до 5 етериум во иднина, сум сигурен. Значи, така ги тражите тука у партс. Значи, тие што ви требат за фарми или за колектибл, одете овака, breed count тука, нула, а purity секогаш треба да е шест. За тие што ви треба само за игра, значи, на вас не ви е битно колку ќе пати множено, значи, одете седум, но 0 од 6. И гледате, подобро е да купите со 93% или тебе 100%. Ово е многу добро да го имате, поради тоа што еден ден ако купите и уште едно друго, значи, да речеме и исто од четири пати што е множено или пет, значи, вие ќе можете да ги испарите, замислете да имате едно, наместо тоа да го купувате или ово, еве, тука, што е 93%, тоа чудо вреди многу повише од тие 100%. Значи, уште едно да најдете од 100% или од 95%, кој ќе го намножите, ќе извадите за уште еден акаунт. Значи, другари, тоа е тоа. И чао.